за дури се утврди дека они имаат прекршување на договор државна помош, со тоа што наша страна беа преземени сите мерки и активности за наплата на таа државна помош и плюс таа затезна камата која е утврдена согласно договорот. Така да Дура више не е оперативна, не произведува. Она што можам да кажам дека за објектот од Дура имаше неколку компании што сме во постојана комуникација и преговараме, што се заинтересирани да го преземат објектот од Дура и нивното производство да продолжи во тој објект. Колку луѓе остана без работа? 60-тина, мислам. И дали наплативте? Во постапка сме. Во Што значи тоа? На арбитража. Така е согласно договорите. Што беше прекршено таму? Таму беше прекршено дека согласно договорот они треба да бидат оперативни и да произведуваат. И се утврди од страна ревизорот заедно со комисија од ТРИЗ дека тоа тие не го прават и автоматски тоа се констатира од страна на ревизорот во самиот извештај, ревизорски навод. Да, а што е со Аптив? Аптив, тоа беше Ќе затворат до крај на годинава, колку што се најави. Согласно првичните информации кои ги добивме, тоа беше почетокот на 25-та, дека Аптив на глобално ниво прави одредени реструктуирања. И тие реструктуирања, за жал, направија да Аптив, која е доста профитабилна компанија, која доста многу добро работи во Македонија, Аптив Македонија, да едноставно ја затворат. И нивниот план е заклучно во крај на 26-та компанијата да прекине со производство. Од наша страна, согласно нашите интерни правила и процедури, правиме контрола и во текот на 25-та утврдивме дека од нивна страна, за жал, има прекршување на двата договори државна помош, со што и тие се свесни дека има прекршување, ревизорскиот извештај тоа го утврди, известени се, така да треба да ја вратат државната помош. Знам дека дел од даночните олеснувања се веќе наплатени од страна на УJП, така да сега наред доаѓаат и нашите, така да во период што следи ние си водиме си наши правни процедури за да си ги наплатиме парите. За колкава сума станува збор? Исто така, за сериозно голема сума, меѓутоа сумата не би ја дискутирал. Во милиони евра се брои? Да, милиони евра, не би ја дискутирал од причина што на крај ќе се утврди тоа со сите камати што треба да се платат.